Денеска на Велики четврток на Кочанскиот градски пазар граѓаните ги правеа последните подготовки за празнување на најголемиот христијански празник Велигден. Најбарани беа боите за бојадисување на јајцата, а се купуваа и овошје и зеленчук, како и земјени садови кои по традиција се купуваат пред христијанскиот празник Велигден. Епа денеска се јајца вапцуват, сабајле пред сонце, голем празник, убав празник. Па нешто убаво, великост голема, за народот задоволство, да си вапцавме сабајле, зелнику сукаме, вел четврток. Па, најпрво со земјенко почнуваме, па после низ пазаро, па други работи ќе почнеме. Е, сабајле прво вапца три јајца пред сонце и тоа ни е обичај, па час другите ќе ги вапцуваме. Ние сме си Македонци, сакаме да си го почитуваме празникот, многу ни е убаво за овај ден. Дома си порасчистиме, раздигнеме. Од боите има разни. Има од 20 динара па нагоре. Зависи кој каква сака. Ние сме навикнени на црвената боја највеќе. Символ на Велигден се црвените јајца. Од рано изутрено домаќинките вапцуваат три јајца. Црвеното јајце во христијанството е символ на воскресението Христово. Формата го претставува гробот на Христос, а црвената боја ја означува крвта на Синот Божји. Православните христијански верници во недела ќе го прослават најголемиот празник Велигден. Денот кога Исус Христос ја докажал својата божествена моќ и воскреснал од мртвите.